daj! Gledam ja zašto mi secka u mene plinot. Paste, pržele, jajca, be kebe, izbrkamo, dravo da site be, močkovci mi jedu. Pržele, ne be, ovoj novi ostal no go gasi, ima traumi od detstva. Koji novi? Ovoj što je Vrejnov, Isak, on go gasi plinot. A be kolega, znaš da ga, brat mi čital, mi kažuješe, дека на Маркс има живот. На Маркс. Добро. Слушай се, јас знам дека си ти сусред. Дека си практичар теорија слабо ти е. Нема да збориш гласно, нема да се брукаш, молим те. Саш... Прво не се вика Маркс, него се вика Марс. Тоа е планета, разбираш. О, брат ми, тоа ме лъже, ке му ебем пиперо. Брат ти те лъжи, фузе. А дали има живот на Марс? Тоа никој не докажал. Тоа ти е само хипотенуза, разбираш? Тоа. И така да не рибаме. Дечки, ај, ако сакате колата малку десно да поминам. Која кола десно? Што ме на... Господине, дојде малку. Која кола бе десно, дечки? Ај, ме молам, ако сакате брзам колата малку десно да поминам. Само ме чека, треба да носам мене за Бога. Дечко. Гледаш дека ова полициско возило? Гледам дека. Ради ситуација, службено возило ние ќе поместуеме ти да си поминеш, така? Ајде влага у комбито и враќај се одоколу, имаш таму патче споредно, ајде. Ајде. Не е фер се, јас да одам 2,5 километри да кружам вамо, ако може би само се помести едно... Господине, од кај ме волку слобода си взимате тука, ајде место да ве казниме тука, какви слови е начини на разговарање со службени лица, ме молам, ајде. Ајде. Казна тука што не ти пишуваме што кочиш вака бега не ти пересне една тука. Слушај, федерација ќе видиш, не фаќите така со ова што за тоа, што мене ми е јасно, сега ви четворица не сме равноправни, ниту може да се расправиме, ниту друго може. На кого бе ти што сакаш да се расправиш, тука сме равноправни. Сакаш да се тепа, ние четворица, он сам сега. Сакаш равноправно сакаш. Што ви четворица, јас сам мене ми е јасно, ти можеме да бе јас, јас слушај некој, па да се пробаме ако сакаш. Не, чека, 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 не си ровина, чека, чека, чека малку. Што чека? Мали, оди мал, оди. Мрди го само вакво, ти готов. Ај баш да те видам се. Оди мал, оди. Ај застани ти, еве ти уште еден бе. Ај сега да видиме. Може вака сега, може, може така се обрачунаш сега. Слушај, сакаш вака се обрачунаш. Ви се зајбавате ли што? Се ви ем тројца, ем ни двојца да види го дека. 4,5, 5, ем нормално ви тројца, двојца, наши на здравите како? Добро бе, добро бе, добро бе, чека бе, чека, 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 добро, добро. Еве ти уште еден, ај ти застина таму. Ај сега те видиме. Сака да сега се обрачунаме, ајде. Кога да ме видиш бе ти, мене гаш тројца сме ви двојца. Ако ви писнеме, че ве здравиме бе, батка. Лом че ве направим. Има право. Знаеш дека имаш право, држи мавето. Слушай. Дечко, ај ти тргни се, тргни се ти, бркај си работа, ние таман ќе видаме двајца на двајца. Разбираш, ај, и ние ќе се обрачунаме, ќе се речеме ние работа. Уживај, ајде. Добро. Ајде. Оди вамо сега, ајде. Вие двајца продадени души, бе. Одма откај него застанав тебе, ке, има. Капетаец!